На денешната 16-та редовна седница на Советот на општина Виница на дневен ред се најдоа вкупно 23 точки. Информацијата за реализација на програмата за уредување на градежно земјиште и патишта во 2018 година предизвика посебен интерес кај советниците, особено од опозицијата, кои бараа дообјаснување од раководителот на секторот за урбанизам и од градоначалникот во повеќе сегменти. Дискусијата продолжи и се разви и околу програмата за уредување на градежно земјиште, улици и патишта во општина Виница за 2019 година. Полесно помина програмата за работа на Асоцијацијата за интернационална мобилизација за 2019 година, како и неколку програми и барања. Со гласовите на мнозинството од осум советника, советниците го изгласаа предлог буџетот на општина Виница за 2019 година, за кој градоначалникот Ивица Димитров рече: Буџетот на општина Виница е во висина, изгласан буџет е во висина од 290 милиони денари, од кои 105 милиони денари се изгласани за основниот буџет. Имаше намалување во некои ставки, а за разлика од нацрт буџетот, тоа беа намалување од 2 милиона денари. Очекувавме приливот на средствата со продажба на градежните парцели да легнат до крајот на годината, меѓутоа тие ќе ги предвидиме во текот на следната година. Така да, со оглед на рамката која што ни беше дадена од страна на Министерството за финансии, ние изгласавме буџет во висина 10% поголем од просечниот, а тоа е 105 милиони денари. На денешната седница се изгласа и програмата, едногласно се изгласа и програмата за реализација на капиталните проекти за 2019 година. Видовме дека во 2018 година досега е реализирана 80%, меѓутоа немаме некои завршни ситуации, така да очекуваме процентот од програмата да биде реализиран и повеќе од 80%, што досега во општина Виница никогаш не се случило. Морам да истакнам дека минатата година реализацијата на капиталните проекти беше во 19 милиони денари или 24%, 2016 беше 14 милиони денари или 19%, така да сега е четири пати повеќе за разлика од претходните години. Едногласно беше изгласана предлог одлуката за извршување на буџетот на општина Виница за 2019 година. Потоа советниците по кратки дискусии ја изгласаа предлог одлуката за утврдување на вредноста на бодот на платите на државните службеници за 2019 година, извештајот за реализирање на програмата за работа на јавното претпријатие Солидарност Виница за 2018 година и програмата за 2019 година, како и неколку други програми на општинските институции. Седницата заврши со поставување советнички прашања до градоначалникот и до локалната администрација.